Продолжениот викенд ги испразни улиците на Скопје и малку граѓани можеа да се сретнат на улиците, но иако мал број, сепак сите кои ги сретнат во 21 изразија револт за поскапувањето на струјата за 7,4%, кое го најави регулаторната комисија. Велат дека освен што не им ги зголемиле пензиите, сега треба да плаќаат и повисоки сметки за струја. Ние не можеме да си даваме луксус кога светот не знае што да прави сам со себе, кога сите држави во Европа и светот ги намалуваат трошковите, поготово за струја, за овај нафтени деривати, за горива, за овај топлински енергии, за гасови, ние ги покачуваме. Каде живееме ние? Што мислат нашите политичари? Дека паднате овој народ од небо, па ништо не знае. Не може со години да не ни покачуваат пензијата, да ни покачуваат струја. Каде? Која е таа нормала? Струјата зборите. Катастрофа ќе биде, и други производи ќе поскапат. Катастрофа. Па еве тој некој си од што беше поранешен функционер кажа дека до септембар има пари во буџетот, после нема. И како ќе биде? Бог нека знае, само Господа не е на помош. Некој нема леп да јаде, а струја му се покачува. Сега ти е страв да пуштиш еден шпорет капе да направиш. Презазика што да сме. Срамоте ова. Требава народот све да се масовно дискочи пред тема на штрајкуваат. Ова е срамота што прават. Струја покачуваат. Верувајте на вистина, во сето оваа криза, па уште да слушам изголемувања, нас за мај дојде дупла сметка зевана. А што да каже народот? Јас во здравство работам, ништо не добив, никакво покачување. Ама, за да ти земат, од секаде. Освен укинувањето на одлуката, со онлайн петиција се бара и намалување на ДДВ од 18% на 5%. Во петицијата, иницијатива на граѓани за укинување на поскапувањето на струјата и намалување на ДДВ се бара укинување на високата тарифа, формирање на посебен фонд за покривање на сметките на семејствата во тешки економски состојби, законско решение за купување фотоволтаична електрична енергија, укинување на комуналната такса за улично осветлување и измена на системот за тарифирање на сметките. Против поскапувањето се изјаснија и од Организацијата за заштита на потрошувачите. Тие сметаат дека со поскапувањето на струјата, граѓаните ќе ги стимулираат компаниите да продолжат да работат неефикасно. Пресметките за покачување на цената на електричната енергија пред се треба да се засноваат на потребата од намалување на оперативните и фиксните трошоци на енергетските компании, кои потрошувачите не треба да ги субвенционираат, за тие да продолжат да работат неефикасно. Со поскапувањето изгледа дека нашата земја и натаму ќе биде високо рангирана од Евростат. Податоците од 2019-та од оваа меѓународна институција покажуваат дека ние сме рангирани на четврто место по најскапа струја во однос на просечната плата. Даваме 19,1% од просечната плата за 1 мегават на час. На прво место е Романија со 21,4 и на трето место Бугарија со 19,8%. Во топ 10 се и Словенија, Португалија, Чешка, Хрватска, Литванија и Полска.